Lisbonu de plângă. A mie să-i se mână bomba de dobor. Mi-e vă rog că nu aș vrea să fac ce mi-e Ova e, da, pișua, ili e babuna. Babuna. Tată e. E mi cartă. Ја ме пила да ја земеме со нас. Се снима. Ај вие може да мафтат уште. За да ве ставиме у опција. Да. Сте оти и размислуваш? А? За патот? Да, е дека те снима, па не веку мислиш. Остави стабилизаторска рака се. Жироскоп. Представи не ме Славчо кој сме Да, шофер на возилото, Наков Стефан, звани Пачкој. Шести минут. Шести минут на закон, да. До него десна, сувозач. Како ти име, добе? Драган. Мијалковски. Мијалковски. Спец. Стај го... Не сум Мијалковски. Стај го на... Стиме, стиме надвор, стиме надвор. Не сум Мијалковски. Баро, не сум. И ја како собственик на апаратот, ја. Кранка, но пас. Ова ти е бате офроуд. Стај го на шалтот да топли го. Ај, дек, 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 дек. Се снима се? Се снима. Па кај сме ние? Не знам ја пара. Дай ми му се пара.
Колко може да спина? Клати, клати малко с главата. Да, имаш луна. Стигаме, мине. Пичка ги майчина. Мине. Пичка ги майчина. Къде се направи вода, но... Да возим ако, не да не си. Е, паваме. Е, го му ми точка. На оффроуд. Ово е опасното. Къде шо, да? Е, че па е старчо? Лево. То. Маме, че да му глива на стабина. Камен от ковина. А, да. Супер! Сега, айде, тук е момента, добре. Е, супер! Иде кака? Онборд! Ама трябва да се пуштиш, присъл, че Петра е пасен. Сега, супер! Уху! Гумата само е проблем. Само на сати да не е, бе? Не. А? Почетам. Добре, да не има камени отрани. Одрон има. Имаше, кебелес. Добре, супер. Каменя. Пивско, биде. Ей, да не... Што е, Славче? Што пиве да те? Абе, не знаеме колко е длабоко. Чисти нютно закон, колко е длабоко. Добре, кривина. Сега ти снимател си или шо? Сега ти снимай чути. Абе, добро не го. Што е не го? Добре, може тука да застане малце пауза. Да се сликаме. Трябваше на страна, за да те видим. Добро. Да ги снимаме како дойде. Можеш да ги пробудиш. Да.